Судовите посебно во градовите од внатрешноста на земјава кубура цукадар. Судската администрација е повеќе од преполовина, но уште повеќе загрижува фактот што во државава нема кој да дели правда. Судската тога е само излитена наметка, оти нема кој да ја облече. Третата власт остана без судии. Недостасува комплетно и суди и останата администрација. Предпоставувам дека таа бројка не е мала со оглед на годишниот план за вработување кој што ни стигна и кај што судовите бараат во моментов некаде околу 300 вработувања. Секоја година доставуваме план за вработување до судскиот буџетски совет, кој што дава зелено светло и одлучува за пополнување на испразнетите работни места, Велимирчевски, но нашите барања се едно, а одлуките на советот сосема друго. Недостасува најнеопходниот кадар, додава тој. Се одобруваат други работни места и на крајот кога ќе се одобрат некои работни места, не се одобрува во оној број кој што ние го имаме барањето под нас. Поготово по малите судови, тоа се случува еден вработен да работи на работни обврски од 3 или 4 работни места. Тоа товарува функционирањето на судовите генерално. Нормално е, не само што го обтоварува работењето, туку го намалува и квалитетот. Не може еден вработен да стигне на 3-4 работни места исто времено да покажува квалитет на тоа работно место. Згора на тоа, условите за работа на администрацијата во некои од судовите се многу лоши. Работат во несоодветни услови. Еден врз друг, една просторија наменета за двајца, ја делат некаде и петмина. Велат од Сдружението на судска администрација, посочувајќи го само како пример Вишиот управен суд. Кога би се пополнали сите работни места кои последниве години се празни, а фала според направената систематизација, посебно во основните судови, не верувам Велимирчевски дека сите судови би имале соодветни услови за работа. А за да не скапува растргната од работа на судската администрација, денеска и беше поделен прирачник за вежби кои можеле да ги прават во работно време. За малку да олабават од 98% од испитаниците во судската администрација, при спроведено истражување се пожалеле на здравствени проблеми.